Оваа лунарна нова година е година на зајакот, а продавниците во Кина се полни со тематски колачи и ракотворби за празникот. Азиците ширум светот го одбележуваат празникот со семени собери и богати трпези. Долгите уши значат повеќе пари. Секое зајче што го направивме е со оваа желба, надевајќи се дека луѓето ќе имаат светла иднина и среќа во новата година. Музеот на Шангај дури отвори изложба со културни реликвии на тема зајаци. Лунарната нова година е традиционално најпрометното време за патување во Кина. Оваа година особено затоа што Кина неодамна ги укина своите политики нулта ковид. Се очекува пораст на инфекциите во руралните области, но кинеските здравствени власти веруваат дека случаите со критично болни пациенти со COVID-19 веќе го достигнале својот врв. Медицинскиот третман на лицата заразени со COVID-19 е непречен и уреден, а секојдневните медицински услуги постепено се обновуваат. Поминавме три пикови на национално ниво. Пик на треска, пик за итни случаи и пик на пациенти со критични состојби во болници во сите провинции низ државата. Повеќе кинези патуваат во странство оваа година. Иако бројките се уште се мали ако се споредат со оние од пред пандемијата, популярните дестинации како Тајланд имаат повеќе посетители. Треба да започне и поради тоа нема премногу кинези кои патуваат во Тајланд, но кога празникот на пролетниот фестивал ќе се отвори, ќе има многу кинези кои ќе дојдат тука на одмор. Овие кинески тур оператори велат дека побарувачката за патување во странство полека се враќа. Предходно, 100% од нашите клиенти се консултираа за домашни патувања. Сега, повеќе од 50% од консултациите се однесуваат на патувања во странство. Можеме да видиме дека побарувачката на клиентите за патувања во странство од секогаш било присутна и сега се опораува многу брзо. Сепак не е прерано за земјите во регионот кои имаат корист од кинеските туристи за време на лунарната нова година.